Библиските пророштва се исполнуваат. Ова е многу битна ставка, затоа што пророците во Библијата ги проценуваме меѓу останатото според исполнување на нивните пророштва. Јас вечерва ќе ви демонстрирам едно пророштво, како тоа се исполнува во текот на човечката историја. И на крајот сами ќе донесеме заклучок дали навистина Бог бдее над својата реч и ги исполнува своите пророштва. Се работи за пророштвото кое е запишено во книгата на пророк Даниел, 2 глава, поточно 2 глава од 27 до 45 стих. Всушност ова е еден сон кој му е даден на Навуходоносор II, така е познат во историјата, кој е владетел, најдоминантен владетел, најмаркантен владетел на Неовавилонската империја. Навуходоносор II живее скоро 100 години и се смета за еден од најуспешните императори на Неовавилонската империја. Овој сон е даден кон крајот на 7 век пред Христа. Значи, некаде околу 602-603 година пред Христа, ако денеска сме 2025, ние зборуваме за скоро 3000 години од тогаш. Значи, скоро 3000 години од тогаш. Ние знаеме дека сонот кој Навуходоносор го сонил, многу го вознемирил. Едноставно го остава без сон. Оно што знаеме кога го читаме 2 глава, е дека Навуходоносор поставува две прашања до своите советници, мудрите луѓе на Вавилон. Им вели, кажете ми ја содржината на сонот и кажете ми го неговото толкување. Чим бара да му се каже содржината на сонот, значи дека тој нешто помни од сонот, а нешто не. Меѓутоа, мудрите луѓе на Вавилон не може да му ја кажат содржината на сонот, ниту може да му го протолкуваат. И затоа се појавува Даниел, еден од најмудрите луѓе, ако не и најмудриот човек во Вавилон во она време. Што се случува кога Даниел излегува пред самиот цар? Даниел одговори пред царот, ова е цитат од Библијата. Тајната што царот ја истражува не може да му ја откријат на царот мудреците, волшебниците, гатачите и проколнувачите. Очигледно дека мудрите луѓе на Вавилон се луѓе кои се бават со работи кои Библијата ги забранува. Но Даниел вели, ама има Бог на небото кој ги открива тајните и тој му ги соопштува на царот. Навуходоносор, што ќе биде во последните денови. Значи, овој сон е откривение од Бога, Бог го дава толкувањето и поентата на овој сон е последните денови. Последните денови на човечката историја. Што сонил Навуходоносор? Навуходоносор сонил една статуа, човечка статуа, која имала златна глава, сребрени прса, сребрени гради и раце. Средниот дел бил направен од бронза, бедрата, нозете биле направени од железо, а стапалата железо помешано со глина. Две работи забележуваме, дека највредниот метал е на почеток и како металите одат надолу, едноставно сите овие метали опаѓаат по вредност. Втора работа која забележуваме е дека стапалата се направени од глина и од железо. И на крајот од сонот се појавува еден камен, една карпа, која удира во стапалата на статуата, ја руши целата статуа, ја претвора во прашина и каменот расте, ја исполнува целата земја и така завршува сонот. Оно што е интересно е дека подоцна во толкувањето кој Даниел ќе го каже, му вели на Навуходоносор, златната глава тоа си ти. Што значи оваа статуа личи на Навуходоносор. И затоа човекот се исплашал. Замислите да се соните себе си, ве удира карпа и ве снемува. Хорор. Сега, нас не интересира што се во ова значи. Исто како што го интересирало Навуходоносор. Број 1.
ние знаеме дека златната глава го символизира Навуходоносоровото царство. Затоа што зборот цар и царство во втората глава се употребува како синоним, неизменично. И тоа се стиховите 37 и 38. Очигледно, пророкот Даниел му дава големо внимание на царот Навуходоносор. Меѓутоа, царствата кои доаѓаат после ова, ние гледаме дека се анонимни. Не им го знаеме името. Значи, Навуходоносор е првото царство. И очигледно е дека секој метал означува по една одредена империја. И вели, после него доаѓа едно инфериорно царство. Овој израз после, во оригиналниот арамејски јазик, на кој е напишан овој дел од книгата пророкот Даниел, значи буквално на твоето место. Или наместо тебе. Наместо тебе или наместо твоето царство ќе дојде друго царство. Ова е многу битно. Потоа ќе дојде едно трето царство кој ќе владее со целиот свет, тоа се тие бедра од бронза. Па ќе дојде четврто царство кое е символизирано со железните нозе, кој ќе биде силно како железо и ќе уништува се. И на крајот стапалата представуваат поделено царство на глина и железо. Статистички, кога ќе погледнете, Даниел највеќе обрнува внимание или троши зборови во толкување на првото и последното царство. Оти првото царство ни го означува периодот во историја кога ова пророштво почнува да се остварува, а последното царство човечко, пред да удри каменот, е царството кое ќе постои пред да дојде до уништување на оваа статуа. И затоа Даниел полага огромно внимание на него. Троши 3 стиха за да го објасни тоа. Поделеното царство е поделено, оти глината и железото не одат заедно. И се вели дека вечното Божјо царство е всушност каменот кој ја удира оваа статуа. Тоа е се што знаеме од текстот. Сега ајде да погледнеме во историјата. Бидејќи самата Библија ни кажува кој е почетокот на овој историски период, ние заклучуваме дека првата империја е Вавилон од 605 до 538 година пред Христа. Јас ги зимам овие години затоа што се ова години во кои Вавилон владее над Божиот народ во Стариот Завет. И ние ќе видиме дека сите империи кои се споменуваат во Даниел 2 се империи битни за ова пророштво затоа што владеат над Божиот народ. Да се разбереме, заедно со Вавилон постоели други империи, други царства. Египет никогаш не престанал да биде царство. Имате царства кои постојат во Африка во тоа време. Тие царства постоели уште во време на царот Соломон. Имате и други царства, но овие царства се битни овде, затоа што ова се империи кои владеат над Божиот народ. И затоа ги земаме овие години. 605 година пред Христа е првата инвазија на Јудеја и на Ерусалим, кога најдобрите луѓе, лидерите, најспособните луѓе од Јудеја се однесени во Вавилонско робство. Но во 538 година Вавилон престанува да постои и доаѓа до промена на светските империи. И сега се поставува прашање која е втората империја. Тука е проблемот. Многу теолози кои се занимаваат со оваа проблематика, како велам, го игнорираат библискиот текст и веднаш скокаат во историографија да видат која е тоа нација која прва се појавува после Вавилон. И мнозина теолози ќе ви кажат дека тоа е Медија, дека е тоа царството на медијанците. Историски тоа е точно. Дека медијанците се појавуваат во време не само кога Вавилон постои, туку кога Вавилон ја руши предходната империја, предходната сила број 1 на Блискиот Исток во она време, а тоа е Асирија. Постојат историски податоци дека медијанците му асистираат на Навуходоносор да ја сруши Асирија. Но, пред малку рековме
дека текстот вели на твое место или наместо твоето царство ќе дојде друга империја. Што значи нас не интересира која нација или која национална царство или империја се појавила на сцената на светската историја. Оно што нас не интересира е која е таа империја која го наследува, односно го руши Вавилон и го наследува. Познато е од историјата дека Медија и Персија заедно се соединуваат под водство на Кир Велики и го освојуваат Вавилон. Кир по едниот родител е медијанец, по другиот родител е персијанец. Тој ги соединува овие два народи и го освојуваат Вавилон во 538 година пред Христа. И тоа ќе трае се до 331 година пред Христа, кога во два наврати Александар Македонски го победува Дарије III, последниот медоперсиски цар. Што значи дека Третата империја се Александар и неговите наследници. Јас ги земам годините кога го поразува персискиот цар Дарије III и до 63-та година пред Христа. Зошто? Затоа што во оваа година Јудеја и останатите делови на израелската земја стануваат римска провинција. Што значи Четвртата империја е Рим. И во деновите на тие цареви, вели Библијата, во времето на нозете, во времето на стапалата, се извинувам, глина и железо, удира каменот. И тоа е второто Христово доаѓање, кој Бог, кога Бог ќе го воспостави своето вечно царство, кој никогаш нема да престане. Вака уметникот го илустрирал второто Христово доаѓање. Тоа е целта, тоа е врвот на човечката историја. Ајде да резимираме. Историско исполнување. Вавилон постоел, заминал во историјата. Бог вели ќе дојдеме до Персија, била и си заминала. Бог вели Александар и неговите наследници, биле и си заминале. Рим, скоро 1000 години владеал со добар дел од светот, бил си заминал. Политичките наследници на Рим се денеска, еден ден, и тие ќе заминат. Единствен настан кој останува неисполнет е овој. До сега се исполнило што Бог предвидел. Единствен настан кој не се исполнил се уште е овој настан. И затоа Данијел вели дека ова пророштво се однесува на последното време. Многу луѓе ќе речат, па и апостол Павле зборува за последното време. Сите апостоли зборуваат за последното време. Теолошки последното време почнува и со Исусовото воскресение. Тоа е теолошки. Но според ова пророштво, последното време го живееме ние денеска. И единствен настан кој не се случил е токму овој настан. Ако Бог исполнил се до сега, зошто да не му веруваме дека ќе го исполни и овој настан?